Почитувани пријатели, ви посакувам Божи благослов, Бог да биде со вас и да ве благослови изобилно. Денес имам една теолошка тема, а тоа е спасение, откуп, оправдување, светост и сигурност на нашето спасение. Ние веруваме дека спасението доаѓа исклучиво од Бог преку благодатта врз основа на откупот што се случи во Исус Христос преку неговата пролеана крв. Тоа е факт. Тоа спасение не може да се постигне од самиот човек и не може да се заслужи преку неговите дела, морал, етика и слично. Такви цитати можеме да најдеме во Библијата на многу места, например во Евангелието според Јован, 1 глава, 12 стих, каде што Јован вели: а на сите што го примија, на сите што веруваат во неговото име, им даде власт или можност или авторитет да станат Божи деца. Тоа е Божјо спасение. Потоа во Ефесјаните 1 глава, 2 глава, 8 стих, дека спасението е Божи дар преку вера, не од вас самите, за да не се пофали некој. Затоа ние веруваме како христијани, како верници, дека Бог не може поинаку да го откупи човекот од ужасните последици на неговото паѓање во грев од Адам и Ева, нашите прародители, освен преку целосно задоволство на неговата света правда. Затоа тој, односно Бог, уште од вечноста, се вели во 1 Петрово послание, ја предодреди жртвата на помирување преку неговиот единороден син Исус Христос. И поради тоа, Христос, синот на живиот Бог, во одредено време од Бог, дојде на земјата во сличност на човечкото грешно тело, за откуп на човечкиот род. Тој покажа совршена послушност, со тоа што за нас го исполни целиот закон, жртвувајќи го неговото тело поради нас, бидејќи ние, заради нашето тело, кое е ослабното и не може да го исполни законот, тоа го направи Исус Христос. Библијата вели дека тој стана проклетство наместо нас и како проклетство се изложи на Божи гнев и казна за нашите гревови. Затоа ние веруваме дека ова негово дело на вечно и целосно помирување преку Божиот Син е единствената причина за нашето спасение и дека преку него ни се овозможува простување на сите наши гревови. Преку Исус ни се нуди оправдување, ни се нуди вечна праведност, ни се дава вечен живот, избавување од вечна смрт, од силата на ѓаволот и на пеколот, и фактот дека преку ова откупување ние добиваме сила да го мразиме гревот, да умреме за него и да го сакаме доброто и да го спроведуваме доброто во нашиот живот. Затоа Христос, откупувајќи не преку својата крв и воскреснувајќи од мртвите, се вознесе на небото и седна од десната страна на Божјото величие во небото. Откако го заврши делото, тој го испрати својот свет дух во нас, преку вера во неговото славно откупување. И како вечен првосвештеник, тој сега, моментално, се застапува за нас пред Бог, Таткото, и според неговото ветување, ќе биде со нас преку сите денови на нашиот живот до крајот на векот, додека не дојде времето да не земе во небото, каде што тој пребива, во неговото вечно царство. Затоа ние веруваме дека оправдувањето пред Бог е целосно негово дело. Човекот не може сам да се оправда. Затоа тој ги прогласува за праведни сите оние кои преку вера во Исус Христос ќе се покајат од своите гревови. Сите што го препознаваат како нивен спасител и Господ, тие ќе бидат оправдани. Христовата правда е доволна и не вклучува ниту едно човечко дело, ама баш ниту едно. Христос ги зеде нашите гревови врз себе и на сите кои веруваат им ја додели својата правда. Тоа е запишено во Колосјаните 2 глава, во Римјаните 3 глава и така натаму. Наново родениот човек е облечен во Христовата правда.
Тоа значи дека Бог е праведен и го оправдува секој кој верува во Него и е наново роден од Исус Христос преку Неговиот Дух. Затоа да видиме што е тоа наново раѓање. За ова нешто почесто зборувам, бидејќи многу цркви го занемеруваат, сметајќи дека наново раѓањето е нешто само така, но напротив, таа е важна наука во Библијата. Ние затоа веруваме дека новото раѓање или наново раѓање е надприроден настан, кој се случува преку дејството на Светиот Дух. И само преку Светиот Дух човекот може да уживее и да му се даде нов живот и нова природа, станувајќи ново создание. Како што вели апостол Павле, кој е во Христос, тој е ново создание. Старото помина, ете се стана ново. А сето тоа е од Бог, кој не измири преку Исус Христос. Наново раѓањето е дело на Светиот Дух, така што човекот, колку и да е грешен и отпаднат од Бог, преку слушање на Божиот збор и примање на Духот, го воспоставува заедништвото со Бог, кое го изгуби со паѓањето во грев. Кога грешникот ќе се покае и кога преку вера и преку дејството на Светиот Дух ќе го прифати Исус Христос како негов Господ и Спасител, тој се наново раѓа и го започнува новиот живот со Исус. Вистинското наново раѓање го потврдува со плодовите на покаяние, кои се манифестираат преку правење добри дела. Но тие добри дела се само украс, а не чин или акт на спасение. Добрите дела што ги прави нановородената личност, ги прави од послушност кон Бог. И тој не ги прави за да се наново роди, туку затоа што е наново роден и како резултат на тоа, во него има силна желба, природно да ги прави, бидејќи има нова природа создадена од Бог. Добрите дела изобилуваат во верникот во зависност од тоа колку му се предава на располагање на Светиот Дух и во послушност кон Божиот збор. Такви цитати имаме во Ефесјаните 5 глава, во Колосјаните 3 глава, во писмото од апостол Петар и така натаму. Преку послушност, верникот расте во верата и вистината и станува се посличен на Христос. Наново раѓањето го води верникот кон свет живот, за да може совршено да го слави Христос се до неговото второ доаѓање. Кога човек е наново роден, тој почнува да живее свет живот. Чист живот, богобојажлив. И затоа Библијата не повикува на светост. Бидете свети, како што јас сум свет. Затоа ние христијаните веруваме дека секој верник е осветен во Исус и одвоен од светот за да припадне на Бог преку оправдувањето, преку Исус Христос. Така што тој врз основа на Христовото дело на осветување се смета целосно свет пред Бог, одвоен од гревот. Во оваа смисла, осветувањето или светоста се случува во мигот кога човекот ќе се наново роди. Со овој чин се определува и позицијата пред Бог, доделувајќи му на грешниот човек светост, што никогаш не ја заслужува. Ова осветување во Христос не треба да се меша со целоживотниот постојан процес на осветување, растејќи во светоста и вистината. Христовата светост се засметува како наша светост. Христос е свет и ние сме свети, но на кој начин? Со тоа што веруваме во Него и сме наново родени од Него. Затоа ние веруваме дека секој кој е роден од озгора преку Светиот Дух има внатрешна потреба да биде послушен на Божиот збор и преку силата на Светиот Дух кој живее во него сака да расте во светост, се повеќе и повеќе за да биде сличен на Исус Христос. Ние веруваме дека наново родената личност е во постојан конфликт и борба со неговата стара природа, кој ја наследи од Адам. Но сепак, треба да се нагласи дека тој како ново создание во Христос, борејќи се против старата природа, излегува секогаш како победник преку силата на Светиот Дух кој живее во него. Оваа борба ќе трае додека е жив на земјата.
така што сите изјави досега се апсолутно апсолутно искоренување на гревот не се библиски, како што некои движења има кои веруваат дека човекот може и на земјата да достигне целосна светост без да има грев во себе. Не. Победата над гревот е можна само со помошта на Светиот Дух. Такви цитати имаме во Галатјаните 5 глава, во Ефесјаните 4 глава, можете тоа лично да си го видите. Христијанинот е свет во Христос еднаш за секојаш, исто како и оправдувањето, и ја потврдува истата преку целиот живот, предавајќи му се на Бог одново и одново за осветување. Кога некој е оправдан, кога некој е откупен преку Христовата крв, кога некој е наново роден и осветен преку Христос, тој има сигурност на своето спасение. Затоа ние веруваме дека сите наново родени верници кои се спасени и откупени преку верата се сигурни во поглед на нивното спасение. Таква сигурност ни дава во Јован 5 глава, во Римјаните 5 глава, во 1 Коринтјаните 1 глава, Ефесјаните 4 глава, Евреите 7 глава, во Јуда посланието 1 глава и така натаму. Тоа е голема привилегија за верникот, да може да се радува во сигурноста на своето спасение. Но треба да се потенцира дека сигурноста на спасението не му дозволува на верникот да се впушта во секакви гревови. Да си каже, јас бидејќи сум сигурен во своето спасение, можем и да грешам. Тоа е сосема погрешно мислење. Оправдувајќи се и надевајќи се дека и да греши, тој пак има гаранција за своето спасение. Всушност, таквиот не го познава Бога и не ја сватил пораката на Библијата. Таквиот може само да се декларира за христијанин, но не е од Божиот спасен народ. Тој што го има Светиот Дух е запечатен со него и има гаранција дека тој ќе го одржи за спасение до крајот на неговиот живот според Божјото ветување. Ако си Божјо дете, ако си наново роден, ако си осветен во Христос и имаш оправдување и откуп во Христос, тогаш ти си наследник на вечниот живот. Зашто Библијата вели, зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден син, да секој што верува во него, да не загине, да не отиде во пеколот, туку да има вечен живот, да биде вечно со Бог во рајот, во Божјото царство. Нека му е слава на нашиот Господ Бог во сите векови. Амин.